Министра, дали треба и кон пациентите да кажеме една мала дисциплина? Многу често кажуваат пред се луѓето од компјутерска томографија, магнетна резонанса, дека пациенти кои закажале не ги откажуваат термините и многу често тоа се случува да има цел ден слободен термин, а да нема пациент да користи таков апарат. Ви благодарам за прашањето, значи на вистина многу добро прашање и со ова прашање ме поддржувате и нас и како министерство и како лекарска фела. Точно ја порано секогаш го поставувам ова прашање, што следи за пациентите што на вистина не само диагностика компјутери, тука и термини закажуваат и никогаш не ги откажуваат. И ја како лекар до вчера, значи ги чекам на термин, двајца не доаѓаат, тројца не доаѓаат и нормално. Тука има проблеми, но ќе најдеме начин и тоа да го санкционираме во позитивна смисла. Министре, до каде ви е идејата за да ги споите клиниките во една? Значи, ова, знаете како прашање, вака го погодивте, што мене многу ме мачи и до вчера како лекар, и секоја сум за таа прашање, тоа ми е се подготвено веќе, верувајте, ми е готова информацијата до влада, од првиот ден работам, значи, напорно за овој проблем, и тој проблем ми е најгорливата мака што сакам да го решам како кабинет, како министерство да го решиме, една за секогаш да се постават работите како што требат на клинички и да функционира многу по-лесно, по-адекватно и по-ефективно да биде. Значи, информацијата е готова во договор со Фонд за здравствено осигурање. Значи, знаете, почетокот на годината е после новата година и сите пресметки се прават тогаш и најверојатно се очекува, значи, од 1 јануари 2024 да почне да функционира еден клинички центар со еден генерален директор или како ќе бидат модалитетите, за тоа ќе се договориме. Да, информацијата на влада ви е помината или се уште не е пратена? Не, не е пратена од наша страна, значи ни се последните подготовки, значи ја спремаме како што треба и ќе биде, значи, пратена информацијата кога ќе мислиме дека е моментот. До нова година имаме време, така нема да брзаме со тоа. Значи, и така не можеме сега на сред година, Фондот за здравствено осигурање ќе има, се отварат други проблеми, ќе има последици, затоа од 1 јануари 2024 мислам дека веќе ќе имаме еден клинички центар кој ќе функционира како што треба со цел, значи, пациентите да добиват подобра здравствена услуга, а и здравствените работници да функционираат полесно. Тоа значи дека ќе се укинат економските директори и актуелните директори? Значи, веќе дека законски не се викат економски, неколку пати го повторувам, тие се организацијски директори. Да, и едва и чекам тоа да се случи, верувам. Кога сме кај... Е многу транспарентно и ефективно и квалитетно ќе биде понатаму. Немаме да имаме загубари како заеднички служи 20 милиони евра за губари, не знаат што работат, од тогаш ќе се знае точно која, значи ќе се набавуваат работите со цел количествено и со поевтина цена и ќе има некој подобра соработка меѓу клиниките. Верувајте, до вчера ја како лекар имав проблеми со конзилиарните упати. Значи, некој не сака во моментот, не доаѓа, а со еден директор на клинички центар ќе биде друг. Не стравувате не откриваме, не откривам, ќе знаеме како не откривам лично топла вода, значи тоа било пред 20 години и ќе продолжиме зашто била добра работа и така. А во врска со прашањето со политичките притисоци, воопшто не ме интересира, значи патот кој не води кон Европска унија и скрининзите и некој амбасадор од Европска унија, амбасадор од на Европска унија, значи го барат ова како скрининг, како се стремиме на тој пат да одиме кон Европска унија. Немаме друг пат, мора ова да се направи една за секогаш, здравството да функционира како што треба. А јас сум заинтересиран за тоа, доколку бидам во ова функција, тоа така ќе тече, а вие ќе бидете сведоци на тоа. А да стигнеме до клиниката, до паркингот? Исто така има проблеми и со паркинзите, колку да се направи подземна... Значи, нема подземна, кат на гаража ќе биде, тоа веќе го најавив. Е, верувајте, од првиот ден, веќе 80 дена како министер со кабинетот, работиме не на едно прашање, на сите прашања, на сите проблеми. Од првиот ден го кажав и тоа, ми беше фокус паркингот, не дека сум министер по инфраструктура, но мора тоа да се реши, тоа е ликот на нашата држава и како нас, како луѓе. И тоа е страмота што се случува во клинички центар. Но заради тоа, нели кажав неколку пати до сега, не превземавме само тие мерки, имаме и други мерки и дисперзирање, што кажав, на некои си нели обврски од специјалистите, од лекарите, од конзилиарните терапии, се
тоа ќе се препишува кај матичните лекари со цел да нашите граѓани не доаѓат до Скопје, што значи од Кочани некој пациент или од Струга треба да стане во 5 наутро, да троши 2000 денари, да троши цел ден, да изгуби работен ден, што многу значи во секојдневното работење, и да дојде до Скопје. Зашто? За еден рецепт. Ова била голема глупост. Министре, доктора, како го коментирате? За сите ќе одговарам, значи тука сме повели. Па не сме се виделе. Како го коментирате изјавата на премиерот кој кажа дека не фали кадарот, медицински кадар не фали, туку не е добар организиран како што треба да спроти. Тоа што сум го повторил неколку пати, тоа го советував и премиерот, лично ја, тоа се мои зборови, точно дека не фали кадар, дека фали проблеме во реорганизацијата, па дури еве со министерот за МИОА, со Азир Алиев, ќе има и систематизација во сите институции здравствени кај ќе биде потребно, а дека да, и дека тие господа што ги менаджирале тие здравствени институции 30 години, го довело здравството во ова состојба. Значи, некој ако е прилеп, менаджер тамо, точно треба да знае кои кадри му требат специјалистички, а не да прати само кардиолози и хирурзи, а после тоа нема инфектолог, нема анестезиолог и дефицит на кадар. Ова нема да го решиме преку ноќ. Тука ве повикувам и вас како медиуми да не подржувате, но ова со тек на времето се полека ќе дојде на свое место, а тоа што ние ќе превземеме како итна мерка, сега акутна, ние веќе правиме сите подготовки и тоа било и претходно, но помало бем, сега ние ќе дисперзираме од клинички центар, има многу кадри, многу специјалисти, ќе дисперзираме низ цела Македонија, значи знаеме, сме донели диагностика, скапи апарати, компјутери, ехо и се друго, во некој и ги фатил прашина во некој одреден град низ Македонија, некоја здравствена институција, и ние ќе пратиме кадри за тие колеги таму слободно да не спијат, да ги научат да ги работат, затоа ќе им пратиме едукатори од клинички центар за тоа да се развива и полека да почнеме здравството да оди на прав пат. Нема да има нови вработувања, тоа што мора распределено. Не, нови вработувања нормално ќе има, дефицит на кадар има низ цела Македонија, посебно средно медицински кадар, и ние настојуваме во договор со Министерството за финансии и со Фондот за здравство да ова веќе почне да се имплементира и да се случи и да имаме нови вработувања, значи на вистина на секаде имаме дефицит на средно медицински кадар, па на некои болници тоа што го кажав, не по наша вина, по вина на тие што биле, не дека не сакаме вина да прифатиме, но тие менаџери што биле и никогаш не дале отчет зошто работел. Како со мене како министер, во 6 месечен извештај ќе има и отчет на секоја здравствена институција дали работи како треба или не. Ако не работи како треба, ќе си оди тамо кај дошол на функција менаџер или ќе си оди дома. Нема да биде менаџер без разлика на политичка припадност. Тоа што сум ви кажал до сега, од првиот ден со тоа исто и со овој проблем, голем проблем се занимавав, значи донесовме за 12 пациенти, тоа што се залагаше и премиерот и владата. Сега, нели, знаете дека немала комисија таму. Немало точно место кај се лекуваат тие пациенти, распределени се на секаде. Ние работиме за да има еден центар квалитетно, долготрајно, ефективно овие пациенти веќе да се лекуваат. Значи сега тоа што ни е простанало е протоколот што треба веќе да се финишира, да се заврши, финализира, и после тоа ќе имаме точно ќе имаме и патеки и препораки и од Фонд за здравство, нормално тамо ние ги земаме средствата за тоа и од Министерството за финансии, но мислам дека за брзо време и тоа ќе се реши нормално, да поминат тие тендерски што ја предпочитувам да ги видам бюрократски процедури, тоа што еве како лифтовите во Тетово, значи тропам ни сите врати во сите институции засегнати во Македонија, не можам да обезбедам еден лифт на брзина за да ставам еден единствен да не се носат пациенти со кебиња, но тоа се нашите закони, тоа е нашиот правни систем и ја не можам тука, одврзани ми се раците, но ја не само еден, 7 лифта ќе има во Тетово, ќе има во хематологија, ќе има во интерно, ќе има во хирургија. Значи сите лифтови што не работат во државата ќе работат за 3 месеци, држите ме за збор за тоа. Доктора, има одлука на антикорупцијска комисија дека директорка на клиника заедно со уште двајца доктори од истата клиника имале судир на интереси кога клинички тестирале лек на американски фармацевски гигант. Добро. Зошто таа директорка
уште директор. Може да ја конкретизирате која, не сум запознаец со случај, одма ќе проверам во службите и ќе ви кажам дали е вистина или не, дали не знам. Како е дозволено да се прави клиничка студија на лек од доктори кои што имале судир на интереси? Почитувана на новинарки, ви повикувам утре кај мене на кабинет за да ми кажете точни детали ако имате, да ги провериме, аргументираме и да превземеме тоа што треба да превземете од моја страна. Не знам за ова, немам информација. И ве повикувал утре со моите служби да дојдете да се договорите и одма да го расчистиме случајот и да го кажеме пред медиумот. Може? Може. И за крај само, каде е проблемот со паркингот? Зошто 3 месеци од прв ден рековте и понатаму е хаос? Имате сопка од други институции или тендери се во прашање? Александар, си така, Александар. Да. Многу си ми симпатичен новинар, искрено те почитувам, но ти викам дека зборувам цело време за процедурите бирократски што не зависат од мене. Не замислете, се отворила една дупка кај максофасцијална, се јавувам, не знаат кој е одговорен. Се јавуваме во општина центар, вие викат не сме одговорни. Се јавуваме во град Скопје, викат не сме одговорени. Се јавуваме ваму, се јавуваме таму, викам, ало, ќе падне некој, ќе се скрши тога што правиме. Кој е за тоа, кој ќе одговара? Ја ли ќе бидам одговорен? И пратив луѓе, најдов тоа некако да го закрепим. Знаете, тоа е нашата мила држава. Значи, затоа ние се стремиме, правиме, ние нели имавме тогаш една идеен проект, направивме точно физибилити, другите процедури ги знаете подобро од мене како течат, така да. И откривте ли кој е одговорен за тоа? Не, навистина да. Ќе си го земете ли паркингот од градски паркинг? Не, веќе е земен паркингот негде април, почеток на април и поминал рок. Не знаеме за тоа, ќе видиме кој ќе дава најдобри услови, најбрзо да се гради за пациентите. Знаете што, мене ми е битно во овој случај брзината и квалитетот. Значи да биде брзо и квалитетно изградено, катни гаражи ќе бидат тие монтажни, за да можат пациентите да се паркират и да не го имаме тој хаос што сварно не го заслужуваме никако граѓани, никако пациенти, никако држава, да имаме таков хаос на срцето на нашата Република Северна Македонија во центар, во клинички центар.